По протестот на оризопроизводителите во Облешево, средба со земјоделците оствари министерот за земјоделство Цветан Трипуновски. На средбата присуствуваше и директорот на АД Водостопанство. Како што посочи Трипуновски, водата ќе биде пуштена уште денеска, со што се очекува навремен почеток на сеитбата на оризот. Дополнително се очекува подобрување на хидролошката состојба, бидејќи во наредните денови се очекуваат интензивни врнежи од дожд. Денеска сум овде повторно по не знам кој пат на уште еден состанок со оризопроизводителите во делот на наводнување, односно сезоната за наводнување и почетокот на сеитбата. Со мене денеска заедно и директорот на АД Водостопанство, кој што е практично надлежност на пуштање на водата до ризовите полиња. Она што до сега беше хидролошката состојба, имаше потреба за одредени, да речеме, прилагодување согласно хидролошката состојба, и тоа она што утрово исто така го добив информации од директорот на управата за хидрометеоролошки работи, дека во наредни денови ќе имаме интензивни врнежи, што значи дека хидролошката состојба далеку ќе се подобри. Заедно со директорот денеска ќе поразговараме со земјоделците, бидејќи од нивна страна имаше барање за оние високите зони или песокливите површини да бидат практично не насејани со ориз, а се останатото да биде покриено со вода. Информацијата која што и со директорот разменивме утрово е дека водата уште денеска ќе биде пуштена за да може да се запазат оние оптимални рокови, согласно науката вела дека до 15 мај треба да се заврши сеитбата. Така да во делот на она што значи поплавување на површините со вода, очекувам дека нема да има проблем, земјоделците треба да бидат спокојни, заедно со директорот им го соопштиме денеска на земјоделците. На почетокот на средбата оризопроизводителите од Кочанскиот регион го искажаа својот револт, додавајќи дека хаотична е состојбата кога е во прашање почетокот на сезоната на сеитба на оризот. Очекуваат новите ветувања да бидат исполнети и нивите повторно да се засеат со ориз.